По 22-ри пат во ресторанот Грација се одржа традиционалната манифестација Пифтијада по повод христијанскиот празник Богојавление Водици. На манифестацијата беше организиран натпревар за избор на најдобра пифтија. На натпреварот земаа учество голем број заинтересирани граѓани кои сакаа да ја покажат својата вештина во приготвувањето на овој зимски деликатес. Овој настан е под покровителство на општината, а пред присутните се обрати претседателката на Советот на општина Куманово, Ивана Ѓорѓиевска. Мило ми е што гледам убав народ овдека што е спремен да сподели традиција, да сподели вкусови на пифтијада и да изгласаме најдобра пифтија. Му честитам на Даниел Стојчевски за кумството, на идниот кум му посакувам да е среќен, да е жив и здрав и да си ја продолжиме традицијата понатаму. Да сте живи и здрави, да се веселиме на овој убав ден. Од страна на организаторот за сите гости беше обезбеден ручек и дружење со богата културно-уметничка програма. Оваа година коорганизатор на Пифтијадата е и Здружението Екогард од Куманово, а во програмата учествуваат членовите на Културно-уметничкото друштво Панче Пешев и на Здружението на пензионерите од Куманово.